Здраво, ова е 348-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Sing Sing од Грег Квелер, во кој станува збор за Divine G, глумен од Колман Доминго, кој завршува за решетки за дело кое го нема направено, кој раководи со театарска трупа во затворот Sing Sing, каде актерскиот потенцијал го забележува кај Divine I, глумен од Клеренс Маклин, кој најпрвин смета дека е безцелна глумата и гледа на театарот како на ескапизам, за кога ќе се соживее со ликот на Хамлет, да ја осознае преобразбената моќ на уметноста. Еден од големите проблеми кои ги тематизира оваа творба е како да се одржи вербата во систем кој не функционира, наклонувајќи се на мотивационите агенси, промовирајќи дека нема откажување во инсистирањето да се избори човек за сопствената слобода. Ќе се удира главата во зид, ќе се направи пукнатина и ќе се протнеме, евентуално. Уметноста, односно театарот, е двигателот за одржување на племенитост на заробениот дух, кој не дозволува да се препушти животот на обесхрабрување и им овозможува на затворениците да согледаат постоење на свет во кој ќе може да ги занемарат прангиите и да се почувствуваат ослободени, барем за момент, изведувајќи представа која има египетски фараони, каубојци, пирати, гладиатори, Хамлет и Фреди Кругер, кој ликот драматург глумен од Пол Раци од Sound of Metal на некој начин успеал да ги склопи во една бурлеска, чија изведба, иако не ја гледаме во целост, од фрагментите можеме да заклучиме дека можела да испадне штогоде. Уметноста секојаш е тука да ги пресретне ликовите во кои стадиуми да се затекнати во животот и да ги сослуша и даде можност за собствена експресија. Круцијално е балансирањето на среќните и тажните чинители во вртлогот на емоции низ кои поминуваат ликовите, па затоа преминут од најрамномерниот стадиум на ликот на Доминго до најниска точка на неговата потиштеност и гневање на секаде, како и до катарзата на крај, се дотолку позначајни кога ќе се паралелизираат со обратно пропорционалноста на подмладокот, кој влегува како круто и гневно топче омраза, кое уметноста го моделира да се измолкне од своите јадежи и стане избалансирана личност каква што беше ликот на Divine G, кога се запознаваме со него, така што ликовите и тоа како имаат собствена емоционална арка со јасна флуктуација. Некои од натуршчиците ги пеат нивните лебедови песни и се елиминирани, а други туку што влегуваат зад решетки и зад лицето им се исчитува иницијалниот револт од одземањето на слободата. Не треба многу за да се дискредитира актерството како залудно потрошено време за решетки, бидејќи нема да биде кариера на криминалците кога би излегле надвор, но тие што доаѓаат до овие согледби ја занемаруваат добродетелноста која ја чини глумата додека се во затвор, да им помогне да бидат подобри личности и да се засакаат себе си и другите, за кога ќе излезат надвор, да може да застанат достоинствено на двете нозе, затоа што никој нема да ги прифати со белегот кој го носат, бидејќи некои од нив се доктринарни поборници дека криминалот им е начин на живот и ќе продолжат да го разјадуваат општеството и постојано враќаат во ќелија, не учејќи ја лекцијата. Сепак, не се романтизирани затворениците во филмот, насилството е дел од нивното секојдневие, претреси имаат постојано во собите, чуварите не им се пријатели, но режисерот не се фокусира да ги акцентира колоквијалностите на отслужувањето на казните, туку на отворените прозорци, за да ја погледам можноста за подобра верзија од себе си, која е на дофат. Кога некој е откинат од општеството и од тоа исклучување е ставен да скапува во ќелија, тогаш од огромно значење е можноста повторно да се воспостават врски со собитијата, да се даде до знаење дека и на другите им недостасува слободата, па со тој заеднички именител да почне лечењето на сепството. Несомнено дека филмот се потпира на актерскиот перформанс на избраниците, комбинирајќи го професионализмот на Доминго, кој јасно ги прикажува различните стадиуми низ кои поминува ликот, и неговиот долгогодишен пријател од ќелијата до него во амалгамирање со натуршчиците кои се дел од актерската трупа на затвореници од реалноста, преферирајќи тежиштето да налегне на актерскиот чинител, а не на техничкиот пуризам на режирањето. Дури и Алтмановски им допушта да говорат еден врз друг во дадени инстанци, да се долови саканиот веризам, кој исто така придонесува да се наметне документаристичкиот пристап на авторот на филмот.
Токму поради тоа што темелите на филмот се актерските изведби, донесена е одлуката сопственици на филмот да бидат неговите изведувачи, односно секој учесник во 5 фази од создавањето на делото да добие процентуално сопствеништво на торбата, што е уште еден солидарен доказ на заемништвото кое е помогнало да се комплетира делото во духот на самата тематика. Затворенички филмови имало од секогаш во филмската индустрија, дали се Папилон или Escape from Alcatraz, од попознатите како на пример Shawshank Redemption или Green Mile, па до помалку познатите како Cell 211 и Animal Factory или пак крвавите Brolin Cell Block 99 и Bronson, на еден или друг начин говора за хиерархијата за решетки, обидите за бегство, раѓањето на пријателства и непријателства, меѓутоа Sing Sing не ја тематизира корелацијата со надворешниот свет, ниту пак елаборира фаличноста на судството. На некој начин се обидува да допре до поуниверзална порака дека може насекаде да се случи действието и како нему сродниот актуелен Ghostlight со помош на театарската глума да се овозможат најпрвин да се ослободат оковите од скаменатите срца на ликовите за да почне нивното емоционално закрепнување. Топла препорака е да погледнете документарниот филм Daughters од Анджела Петон и Натали Раe за затворениците кои се подготвуваат за балот кој го организираат во затворот со нивните ќерки, како уште една дополнителна представа за доближување на затворениците со нивните семејства, односно мал чекор за ветувачка рехабилитација, како што беше спроведено во документарниот филм The Work, во кој се говореше за придобивките на групната терапија во затвор, например. Директор на фотографија е Пет Скола, кој ги работеше Pig, Monsters and Men и A Quiet Place Day One, работели со интимистички портрети и со масовни спектакли, така што многу добро знае дека камерата мора да го рефлектира емоционалниот полнеж на затворениците, да снима на рака во секој момент кога се подготвени да експлодираат или пак да ги лови во крупен план самотните неми погледи. Страничната тенка рамка во аспектот 1:16:1 е тука да не подсети дека има решетки на работа од екранот, а снимањето на 16 мм филмска лента ја дава потребната топлина која им недостасува на ликовите да се избегне театралноста со оглед на тоа што е ситуиран целиот филм на едно место и даде посебна филмична димензија со крацерите како искри на нивната согорувачка надеж. Композиторот на Two Popes и Come On Come On, Брайс Дреснер, во неговата оркестрација има плејада на емоции за преточување во нота, со оглед на тоа што имаме групација на ликови и секој од нив има стремежи и копнежи за светот надвор од решетките, има наталожен порив за да ги пресретне најблиските, губи надеж или пак не се предава, односно избунува или тихува и секоја од овие емоции е пресликана од гудачката и дувачка свита, под која се распространува елегичното пијано, најсоодветно за погледите во хоризонтот низ челичната менажерија, кафезот кој не има возможува на птиците да полетаат на слобода. Монтажерот на Unfriended, Паркер Ларами, е заложен да балансира со тежиштето на судениот и несудениот изведувач на Хамлет, а во тој жонглирачки подвиг да се отстапи доволно простор и за на најекспресивен начин да се сублимираат испоредните ликови од представата со нивните несреќни судбини, демонстрирајќи дека може да го држи цврсто кормилото со кое го раководи течението на действието, без да го изгуби гледачот насреде пловидбата на овие актери за кои даските не само што живо значат, се единственото светло на крајот на тунелот на проковата во кој гнијат. Американскиот режисер Грег Кведар се пробива низ американската независна сцена, снимајќи филмови кои се составен дел од етаблираните американски филмски фестивали. Покрај тоа што работи на играни филмови, инволвиране во продуцирањето на бројни документарни остварувања, така што спонтаноста на документаристиката и работата со натуршчици неретко се прелева и во играната форма. Како режисер, ја започна кариерата со краткиот роуд трип на пријателите во Ghost Room од 2009 година за да се инволвира во снимањето на краткиот за граничната патрола Дакота од 2015 година, од која ќе произлезе инспирацијата за припадниците на граничната патрола во првиот долг игран филм Транспекос од 2019 година, каде се променуваат животите на тројца колеги, штом откријат тајни во автомобил во пустината, награден на South by Southwest од публиката. Сценарист е и на јавачкиот филм Jockey, кој беше награден на Sundance од 2021 година со специјална награда од жирито.
Може да заклучиме дека Кведер во неговите два филма застана од двете страни на законот, дозволувајќи криминалното дело да биде иницијална така пислана причинско-последичната врска која ги впрегнува ликовите, но од која страна на законот и да снима филм, не смее да се занемари дека секој од протагонистите е човечко битие кое под невидливиот натежнувачки притисок носи и силени одлуки, со кои можеби не би ги донел да не го чувствува тој притисок на ситуацијата во која е затекнат, стапици кои насекаде ги поставува животот. Секако дека филмот нема да изнуди оскаровски перформанс од споредните ликови, меѓутоа тие носат со себе габарит на автентичност, која и најдобрите актери не може да ја симулираат. Погумно би било да се бара од филмот да ги разглобува процедуралните импликации и дефектноста на системот, како и зародиш на своевиден ангажиран крик, кој би направил бренување во општеството за да се согледаат дупките во швајцарското сирење од системот. Нема да го најдете тоа во овој филм. Микросветот на затворската заедница е во преден план, во кој треба да се повтори лекцијата за стекнување на емпатија со животните трагедии, во кој во еден суден миг од животот се донеле погрешните одлуки. Без разлика на повремените емоционални детонации, во глобала во прашање е доста кроток филм за недозволувањето да се скрши духот. Ако е погледнат на погрешен начин, таа кроткост може да се протолкува како слабост на делото, кое би го направило популистички филм за инстантно купување на симпатиите на гледачите. Може би Доминго нема дорасна спаринг партнер, ама затоа неговата изведба вреди за двајца. Филмот имаше својата премиера на филмскиот фестивал во Торонто минатата година, на кој A24 се произнесоа со најповолна понуда и ги откупија правата за дистрибуција на филмот, кој потоа беше прикажан на South by Southwest, каде беше награден од публиката, за да ја започне американската турнеја на фестивали во секоја држава, циклус кој ќе продолжи наредната година на Palm Springs, прикажувајќи се дури и на првиот филмски фестивал во затворот САД, така што беше прикажан и пред затворениците и од Sing Sing и ќе биде дистрибуиран и во други затвори за да биде мотивационен поттик за гледачите зад решетки, дека има живот кој ги чека надвор од нив, нивно е да не се откажуваат и кренат раце од себе си. Оваа година беше награден на EFI, освои 3 Готам награди, има номинација за Глобус и 3 за Independent Spirit, манифестација која мислам дека е најсоодветна за филм од негов калибар. Хуманистички филм за соочувањето со кратењето на крилјата на надежта со одбивањето на барањето за повратништво на одземената слобода и демонстрирање истрајност пред потиштувачките негации, градејќи подобра верзија на себе си. Уметноста станува лек за душата, но и орудие во отпорот против замките на апатијата и безнадежноста. Ако морам да го евалуирам, тогаш Sing Sing од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 348-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!